Ти, кој што толку време мина под малтерот над зидот мрачен, пак слободен си в простор зрачен. О, сине тих, намисла сина, со животот пак ти гори видот и зори, како небо, зидот. На таа лика што се крие под малтерот на моите гради и утеха од дните млади, по убост, како сестра ти е. Не, нема мајстор да ја спаси, со мојот живот ке згаси. Сам сред црквата и ангелот над зидот како златен витез на времето стои. Пред изворот на вечноста ми го дои видот со одамна наслутени, но незнајни бои. Времето сака да го спепели, но се согорува себе со пламенот што му прска од огнената уста. Птицата на сонот по чело го гребе и со цвет ја плоди бескрајноста пуста. ме врза млад и ме нарекоe светец, а јас лозите ги сакав и очите
на селските моми, на Гроздобер, на Панаѓур, на Сведен. Сенката ми ја затворија, ја врза, окова за вечни времења што не знаат ни сонот како расте, ни денот како вјаса. И сега ми дојдовте вие во возбуда, во изненада восхитени што тука сум виснал окружен од завидните старци. А јас би сакал да слезам од овие ѕидришта, по славиот што клука под стрејата, по шумот на водите, по ластарот на лозите. Зашто? Уште копнеш од клука и времето ме јале да слезам, да истрчам, да избегам во просторот зрачен, потопол од сето време. Направив манастир на скришно место, да стои долго, самотен, да кажува некогаш за мене. Рушители, нема да најдете во него злато и сребро, а само студена полутемнина, како во таговна душа. Кога го престапив првпат прагот на папертата, плочите болно екна под моите ноце, што дори запрев. И темна тишина потоа, до последната жилка ми поласи, како морници што лазат. Двајца светци од двете страни на црковната врата, со исплашени погледи, со дланки испружени пред себе, ме предваруваа возбудено да не одам понатаму. Но јас жедно стапив под сводовите на купето, како да се запознавам веднаш сами од себе. Погледав наоколу и ѕидовите се раздвижија. Нејасни прилики, притаени во полумракот, како што одам, ме пречекуваат, ми пристапуваат молчаливо и грозно. Лица со израз на безумно страдање, мрачни воини со испрекрстени копија и мечови, тажачки крај мртовечки одар, тела прободени со стрели на издишување, згрчени во најврховна мака, деца загубени во врволицата, со врбови гранчиња во раката. Одам несвесно. Наоколу, а целото тоа мноштво ме обиколува, ме испреплетува во кошмарен јазол, молчаливо ме следи и чека
но мојот глас ја урна тишината меѓу сводовите и ме остави сам пред привидот на мојата свест, зашто тие бешумно се повлекоа и пак се притаја под цидовите. Запрев пред олтарот, како да ќе се помолам Богу, уште несмирен. И тогаш дочув јасно женско липање од сводот. Тоа Рахила ги кренала очајно рацете, крши прсти и плаче над мртвите младенци. Тажи во вселената. Во секој заглед занемена големина. Во сека мисла победа над невремето. И одвет. Ваше сум вчера. Колку е малку нужно во очи да те збереме. Колку е многу нужно во дланките на самочувството да те сочуваме. Витосани векови, време требало да се наживеат, векови невекувани, години неизгоденети, денови неразденети. Витосани векови, време во костец со забравата,